не постои поголем граѓански чин од одговорноста за собствената иднина. Иднината зависи од сите нас. Излези, гласај. Демократијата е се уште најдобриот модел за владеење. За да функционира демократијата, важно е да се слушне гласот на граѓаните. Сега е вистински момент да размислиме и да размислуваме како европејци. Вашата совест е чувана на нашата демократија. Знаеш ли дека твојот глас е само твој глас? Треба да излезе, да се излези, да се гласа. Вашиот глас не се продава и не се купува. Излези и гласај и креираа својата иднина сам. Иднината е во твои раце. Излези и гласај. Гласам значи постојам. Излези и гласај. Во тебе е моќта. И не заборавај, ти одлучуваш. Гласај.